Зацветали јаблони и груши, попили тумањи над рекој. Виходила на берег Катјуша, на високи берег на крутој. Виходила на берег Катјуша, на високи берег на крутој. Виходила, песму заводила, про степного сизого орла, про того которого љубила, про того чије писма берегла, про того которого љубила, про того чије писма берегла. Вчера, во 1 сат по полноќ, ми ѕвони телефон, уклучувам и оваа песна иде у позадина. Одма знам дека треба да ги преземам сите предосторожни мерки, да не бидам прислушкуван, затоа што знам дека тоа ни е, вчерашниот ни беше лозунг за повикот Кремљ. Морав одма да направам некои мерки за заштита, што ги имам, на пример, да затворам фрижидер, ролетни да спуштам, да се испрдам. Све што може да биде, нели, искористено против мене, доколку еден ден, нели, ме откријат. Не се. Ги преземав сите предосторожни мерки, значи ова беше вчерашниот лозунг, не се обидувајте, тој денес е сменет, друг е, ова беше за вчера, тоест за ноќеска, важеше до сабајле до 6, сега имаме нов лозунг. Морав, нели, да одговорам на повикот. Веднаш шом ги направив предосторожните мерки, се уклучив, значи, тоа песната си идеше у позадина цело време. И кога од другата страна, мојот претпоставен од Кремљ, полковник Грудолјуб Цицкин, вика: „Камарад Куров“, ми вика мене. „Како си, Куров?“ Знаете сите веќе дека кодното име ми е Куров. Куров на Бутаев. Целосно, но Куров сите ме знаат. Сите го знаат Куров. И во Кремљ и овде веќе сите го знаат Куров. Мислам, како Куров ме знаат. Не се. Викам, што е, викам, исто и на овој полковникот што ми е претпоставен, тоа му е исто кодно име, Грудолјуб Цицкин, не му е тоа вистинското име. Викам, на располагање, викам, господине Грудолјуб Цицкин. Викам, слушај, вика, Куров, вика, имаме мал проблем. Каков проблем, викам? Абе, вика, немаме ние проблем, има, вика, Владимир Владимировиќ, вика, проблем со девојка му. Што е работа? Абе, вика, човек, вика, кој е со неа, кој е у друштво, поише, вика, збори за тебе него за неа. И почнала да се нервира, љубоморна станала, мисли, имате нешто. Непристојно. Па викам, сите знаат дека не сум булјаш, викам, сите знаат дека и Путин не е булјаш, од кај? Ама, вика, она, вика, не може, па само за тебе збори. Викам, зошо бе збори за мене? Абе, вика, човек, сака, вика, да дојдеш, вика, и да предаваш, вика, и на Кремљ, вика, обука, вика, за разузнавачите, како, овај, најубаво, вика, да, она што најдобро го знаеш. Што знам, викам, најдобро, викам, како најубаво да останат, вика, под радарот. Путин се воодушевува, вика, од тебе. Вика, сум сретнал илјадници шпиони во мојот живот, разузнавачи од секаков тип, вид, сорта. Али, вика, оној глумецон, вика, пардон, оној нашион Куров, вика, е гениален. Јавно, вика, збори дека е мој шпиун, дека е мој главен разузнавач на Балканот, дека зима пари, вика, од нас. Абе, најјавно си каже. И вика, никој не му веруе. Вика, не сум бил, вика, не сум видел, вика, болја, вика, маскирање, болји, вика, онака што викаат американците, disguise. Не сум сретнал, вика, до сега. Искача пред јавност на сите им каже, на стендап и на видео обраќања, јас сум руски шпиун, кодно име ми е Куров, зимам пари од Руси. И вика, никој не му веруе. Гениално! Дај, вика, јави му се тамо, нека дојде. Сакам, вика, тука у Кремљ, вика, у да им предава, вика, на нашиве разузнавачи што се вика да се остане вистински под радарот. Викам, почестен сум, господине Груљо Цицкин, чест ми е, викам, само како што е редот, остајте ме да размислам ден-два, нели, утрото е попаметно од вечерта, рече Василиса Прекрасна во една прекрасна руска сказна, да не ви ја цитирам, господине Груљо Љупцицки, не мора, вика, да ми ја цитираш. Ја, вика, ја знаам, вика, ова е Василиса Прекрасна. Не само што ја знам, вика, него сум ја ебел. Како бе, викам си, да, вика, сега да не ти кажам безобразни работи, вика, ти ќе ги кажеш, вика, на сите и пак никој нема да ти верува. Е, викам, тоа е, јеби га. Си ги ташлам како сакам, викам, кај нас овие социјалдемократи и квислинзиве. А, ко сме кај нив, сакам нешто кратко да ви кажам, ова видео обраќање нема да биде многу, многу долго. Ова, значи, тоа се едни такви полутани, дали моја генерација, дали помлади, кои што се цврсто убедени дека си многу прогресивен ако си ја предаваш државата. Ако им праиш Хонолулу на Бугарите, на Грците во име на некоја, ова, Европска унија, во име на некоја, нели, овај, планетарна среќа, они се граѓани на космосот, се вселенски граѓани, шо ќе им нив тамо да се идентификуваат со една мала држава негде на Балканот, со незината химна, со незината историја. Овие прогресивни граѓани тоа го нарекуваат кога ние, овај, не даваме, се буниме, гриземе, касаме, дека не треба да се раздава, да се продава историјата и минатото на Бугарите и на Грците, они тоа го сваќаат како заглавување во минатото. Значи, сите ние кои што знаеме, ја знаеме познатата орвеловска фраза, дека кој го контролира минатото, ја контролира и иднината. Они, пошто се прават вака многу начитани, а уствари веројатно главните книги у живот не ги прочитале, да кажеме, како да кажеме, Орвел, оти да го прочитале, ќе го знаеа ова, дека кој го контролира минатото, ја контролира иднината и нема толку да паламудат и да се прават паметни и прогресивни граѓани овие со проевропски ориентации. Лепешки едни магарешки. Нема ништо прогресивно у тоа да се биде предавник. Ама ништо нема прогресивно. Тоа е реакција. Тоа е нешто најназадно и најдолно. Ако имавте прилика, можност, минативе години да следите како моето другарче Владимир Владимировиќ се справува со домашни предавници и со тероризам и терористи кои што се дрзнуваа да ја нападнат Русија. Последниот пример го видовте пред два дена, кога сите тие кои пукаа во невини, невооружени луѓе во молот и во концертната сала во Москва, како ги извадија пред судија, кој у кома, кој полумртов, кој мртов, кој набрзо ќе умре, кој со скинато уво, кој ова. Ама тука, пред сите новинари од цел свет. Ама, видете, пази, дури никој не се дрзна од сите тие да каже, абе, види се, види се, дрзна тоа, но тие работи, мислам, како да ви кажам, како да удрија со 300 километра у ѕид, онака, демек, ама види човекови права, па ова, па Хелсиншки, па Мелсиншки. Кој бе Хелсиншки? Нема Хелсиншки за предавници, за тие што ти ја нападнале државата и народот. Нема. Се знае со нив како, тоа е пример се дава пред светот. Еве како ќе поминете, ако се обидете. Тоа сакав да кажам на прогресивново граѓанство, кое што сите што си ја бранат државата, сите кои што скокнаа против бугарашко-врховистичките начини на распродавање на државата од страна на Социјалдемократскиот сојуз, кои што, нели, нас не нарекуваат секако, демек, назадни, неевропски, примитивни, неандерталци, со 12 IQ. Имам ова да ви кажам. Дај Боже. Не верувам дека тоа ќе биде скоро, но еве тоа нека биде порака и до новата власт. Подитно, како показна вежба, прв пат во Македонија. Не она што беше некои скандали порано, некој некому продавал разузнавачки информации, па дали продал, па не. Конечно, Македонија да се отвори процес и тоа да се процесуира и да паднат пресуди за велепредатство на државата. Со оваа терминологија и да се стрпаат у затвор. Не за тендери, мендери, не знам, уништување на опрема, вамо, тамо, украл олку, онолку, Мерцедес. Не. Прва показна вежба. Тргање у акција, обвинителни акти, апсења за велепредавство. Сите кои што учествуваа, кумуваа, веројатно има и слики, снимки, има службите некои или може да се набават при договарањето на предавството во Нивици, при пишувањето и сѐ она што претходеше на договорот со Бугарија, оној што они го нарекуваат пријателски, што не е пријателски, туку е најдушмански, фактички не е ни договор, туку е ултиматум за Македонија да сама да си ја одсече главата пред Бугарите. Значи, како да ви кажам, само поради тоа понекогаш ми е криво што не сум у позиција да правам некои работи. Е така, да кажеме сега да сум у позиција, да дојам јас на, значи, пример, да одлучувам мојот збор за некои работи. Какви Американци, бе? Абе, какво кале? Какви фактори домашни, внатрешни, не знам од која етничка групација, бе? Абе, тргам. Наредба, тргање, апсење. Сега види, у затвор како ќе поминат, добро, сѐ тоа пред Европа, пред светот, они ќе се осудат на одредени затворски казни, како што е ред, демократски, стерилно, убаво, чисто. Али у затвор, што ќе им се дешава? Никој нема да знае. Што мислите, овие у Русија сега што ги фатија кобајаги терористи на ИЗИС, се знае чиви платеници се, али ај, кобајаги да кажеме терористи, што мислиш? Еве ќе ги осудат, пошто пред светот, пошто и у Русија нема смртна казна, еве ќе ги осудат на доживотна робија и ќе ги пратат, пример, во Белиот лебед, тоа е еден многу фин комплекс у Сибир, кој не го знае. Така се вика, такво има уметничко име, има Белиот лебед. Не е ни црниот, туку е белиот. И ќе го пратат таму Белиот лебед на Сибир. Што мислите? Колку месеци овие ќе останат у живот пред да умрат, кој од грип, кој од заушки, кој се лизнал, паднал у кофа, се удаил. Што мислите? А? Кога некоја држава сака да покаже дека е сериозна, прво што прави, како го покажува тоа? Преку својот однос кон своите непријатели и кон непријателите на народот или нацијата која живее у таа држава. Тоа е основното. После тоа борби внатре со корупција, со не знам што праве, но основното е со непријателите на државата како се справува. Тука ќе видиш која држава е сериозна и која држава има рефлекс за преживување, за самоодржување. Ај! да неам више мушмули, ве удаив. Чао. И на крајот, нема откажување од иднината! Нема, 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 нема откажување од иднината!